Добро вечер, Македонија, добро дојдовте во уште едно издание на Среќно семејство на Евана. Во денешното издание се натпреваруваат тимови од јавни личности во хуманитарни цели. Средствата од 300, 500 и 1000 евра во денарска противредност, кои тимовите од јавни личности ќе ги освојат, ќе бидат донирани на три хуманитарни организации, а добивките се исплаќаат на трансакцијската сметка на организацијата или здружението во рок од 60 дена од емитувањето на емисијата. Во ова емисија исто така излекуваме и три учесници, односно уште 6 резервни играчи за наредното коло од базата на учесници кои стекнале право на учество во наградната игра. Да земам воздух, премногу се возбудив, без воздух останав. Право на учество имаат сите редовни плаќачи на сметките за електрична енергија кои во хуманитарните изданија ќе бидат извлечени за да учествуваат. Целосните правила за учество може да се прочитат исто така и на официјалниот интернет сајт на Алфа телевизија alfa.mk, потоа на интернет страницата на Томато продукција tomato.com.mk и на официјалната интернет страна на Евана evana.mk. Откако завршивме со овој официјален дел, да го запознаеме нашето жири кој што се грижи за регуларноста на денешното издание. Голем поздрав до нив. Ги видовте убаво. И јас ги знаглав, две прекрасни дами. Сега е време да ги запознаеме нашите тимови составени од јавни личности. На позиција број 1, семејството Панчови составени од Владимир и Владимир, кој што ја за полесно да биде ќе ги викам Владимирови, семејството Владимирови. Нормално. Панчо, Владимир. Порам, се не знам дали Панчо да ти викам ли Владимир. Колку луѓе како Владимир те знаат, брат? Малци. Ја не знам дека Владимир се викаш после толку години. Јас. Јас. Владимир, што си му ти на Владимир? Другар. Другарче? Да не работите. Се понекогаш и сестранка. Зависи од ситуацијата, од дадената ситуација. Да не работите заедно на некој проект нов? Да. Да? Со куќа градиме. Кугување и куќа градиме. Колку штедите електрична енергија? Јас многу. Но... секојаш дома ми е мрак. Да, тоа зашто дома не се прибираш, така? Да. Најверојатно. Ја ти... надвор, струја не троши. Да, тоа е тоа. Ви посакувам многу среќа, вие ке се надпреварувате во името на Сдруженијето, добле се извинувам, Сдруженије кое работи за подобрување на квалитетот на живот на стари лица. Ова намерно за сегодините на вас ја давме, да ви одговара. Позиција број 2, семејството Митровиќ. Како се смешкате? Марија, Игор и Марија. Марија, што си му ти на Игор, другарка или девојка? И другарка, и девојка. Тој одговор сакам да го слушнам. Да. Како се привикнува се на Митровик през имево? Да не вежбаме за нешто? Полека. Полека, полека. Ке ви видиш. Ке ви видиш. Игор, ке тебе што се случува ново? Па се случува доста работи. За отприлика некои дени дали ке искочимато нова песна со мојот мал спот. Честито. Ти благодарам. Чека неки искочи, па ќе се честитаме. Така, пубаво, да. И се работи уште доста, се работи. Така, Марија, ти си активна ракометарка за тимот на Вардар. Вториот тим, вториот на тим на Вардар. Така, играте во нашата лига, во Суперлигата. Суперлига, Македонска лига. Супер, се бориме за второ место. Одлично. Ајде, се надевам и на подобри резултати. За вас навивам. Еве, пред цела Македонија да кажам дека навивам за женскиот тим на Вардар, па и за машкиот, нормално. Така, да. Штедите ви електрична енергија? Па, јас од поглед на тоа што многу малце поминувам време дома, така да штедам. Искрено ми кога сум дома штедам. Место да си го брцам пуњачот штекер, сиеме на една батерија, се кониш враќа телефон не имаш гајле. Браво. Послушајте го Игор и почнете да штедите ви електрична енергија. На позиција број 3. Семејството Крстевски чудно. Требаше Францови да викаме. Или не доби, не успеа да излобираат. Семејството Крстевски составено од Ема Джо и Франц. Добро познатиот. Иначе Крстевски. Да, иначе Крстевски. Нели? Ако не се лажам, вие стапите во бракче, така? Не се лажам. Не се лажам? Да, не се лажам. Како поминавте на свадба? Фала за честитките. Да. Честито, бра. Стварно, треба ќе таму да почнем, а тоа е тоа. Тебе ти е страфот и на твоја глава, најверојатно. Да, да, страф ми е веќе да честитам, зашто мислам дека цела Македонија веќе пробува да ме ожени. Види, или петка, или глава, тоа е. Или петка, да, тоа е тоа, нема пегање. Да, Панчо се понуди сестра му да ми ја даде. Фала, бра. Ај, ке рипнем, има време, млад си. Што се случува кај вас ново? Ај, ке почнем од дамата, Ема. Па многу работи се случуваат. Многу. Што току го завршив мојот филм во Турција. Така. И така. Значи актерка ведно сите, тоа заборев да кажам, прекрасната Ема. Да. Да. Како беше на снимањето во Турција? Напорно? Одлично поминав. Да, супер. Беше напорно, ама беше и сладко.
Супер, баш ме мило. Се надевам дека уште послед ќе видат и паричките. Чек, чек, кога ќе легнат на сметка. Франц, јас разбрав еден новитет во врска со тебе. Беа, отидоа. Беа, а, беа ќе отидоа парите веќе. Добро. Франц, ја колко што... Штедиме многу. Ништо сте на штедење, брат. Почете од електрична енергија, стварно. Струја нема потреба да штедиме, жена ми е струја, така да... Струја е она самата, верувам. Става уште. Најде, ти падна секира во метија гајле. Вие били влак на него, не се заджави. Не, заджави кај мене исто. Франц, ти колку што разбрав сега почнеш да работиш на соло кариерата твоја. Така, не се лажам из ова. Не се лажеш. Иди, добро информиран дечко си. Добар си. Добар си, добар си. Знаете зашто е на цела Македонија, знаете зашто сум добро информиран? Се направиме муавет. Предвизија, ма злато, иначе. Изгледно. Ете, као што кажа, штедите ви електрична енергија, да не должа многу, затоа што е време за нашата прва игра, наречена Топка на среќа. Почуваме веднаш. Владимир Панчо, знаеш што треба да правиш, така? Секако. Твоја е топката, твои се коцките, повели на твојата позиција. И растури, брат! Кога да почнам? На мој знак. Да, 3, да се качам. 2, 1. Боже, како Майли Сайрис, това ми е омилено. Мавај! Уд машала! Се гледа дека се исплати редовното вежбање, кој што го практикува секојдневно нашиот прекрасен Владимир Панчо. И тоа е тоа, и имаш уште еден обид таман за последната коцка, наместена на единица, но веруваме дека ќе биде единица. Не, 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 сепак одиме со петка. Четвртки можеш да се вратиш на твоето место, а јас да пробам да избројам. 6, 10, 16, 17, 20. Како бе 20? Чекай уште една збројме. 5, 11, 15 и 6, 21, 22. Режија, ве мола поправете, 22. Ово да се направи јас паметен. Ти благодарам. Ти благодарам, се исплатеше учењето математика до четврто одделение, а ние продолжуваме со нашиот следен од преварувач. На својата позиција е Игор Митро... Игор, бе? Да. Гледни ме барем кога ти се обрекаме. Нема, ја... Супер да слушам, одлично. Да, а зашто мислиш вака тоа? Ова, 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 тоа зове профил ми е поубав. А така ли? Добро, стој така тогаш. Се надпреварувате во името за Сдруженијето Центар за Даунов Синдром, погодник за подобрување на животот на лица со Даунов Синдром. Дај се од себе, ти посакувам многу среќа, знаеш што треба да правиш. Ако сакаш јавни и ти топката по стапките на Панчо, доколку не сакаш не мораш, одиме 3, 2, 1, може! Пази доколку тие коцки. Добре, сите. Не, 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 стој, стој. Добре. Доколку коцката падне од другата страна, тогаш неа играме, поточно неа броиме. Третиот пат? Мавај. Третиот пат е третиот пат, е сега е моментот. Сакаш мене на само. Ајде. Може. Ајде одиме. Ама не. Хајде, хајде. Хајде. Ете така, иначе резултат е 3, 4, 7, 8, 13. 18. Добре, Режи, овој пат сме синхронизирани. Може да се врати слободно на твојата позиција, а ние продолжуваме понатаму. Ема, знаеш што треба да правиш, така? Чеки само да им кажам, затоа што преска бев многу брз и заборави да кажам, во чиј име се надпреварувате. Вие се надпреварувате во име на Сдруженијето Борба, Сдружение за борба против алкохолизмот и дрогата. Повели на твојата позиција. Тоа е тоа. Значи, деца, дрога и алкохол никак. На мој знак, 3, 2, 1, може. На него... Јеќиш, Франц, сега знам што сакаше да кажеш. Жена ти е струја. Но имаш уште една шанса, да? Камера, пази! Пази! Да се спасам ситуација. И растори. 9, 4, 7, 11, 17, 22. Имам изедначен резултат, затоа ќе го замолам и представникот, еден од Владимир. Кој сакаш, Владимир, дојдете тука, ќе фрла ти една срекна коцка. Ема, повели за тебе една прекрасна голема коцка. Не, мора, за да видиме кој ќе има подобар резултат. Дојди од оваа страна, брат, вака, за да фрлате на кежерито, ама немете да ги мават. Е, какви две прекрасни лепотици имам на мојата. Саш исто, исто време? Тука, маса на мојот. Да не се судрат. Па тоа е тоа. Да, окей, може да фрла. 3, 2, 1, може. Како сакаш? Фрлај пач. Он калкулираше, ама жаме го е. Значи, трите поена по првата одиграна игра одат кај семејството Крстерски. Два одат кај семејството Панчеви и еден поен за семејството Митрови.
Одиме со нашата следна игра, наречена на слепо. Семејството Владимирови, ака Панчови, на својата позиција. Владимир, подготвен? Владимир, подготвен? Повели се, ќе ти дам да ги се ги наместиш сам на очариве. Фризура, ой. Така, да не те разипам фризурата, брат. Ихова убава фризура. Чекај, само мора да се погрижам, нели вака, демек, за да не гледаш ништо. Другар си. Е, така, чекај, да чекам. Те вртам три пати и ова правило не ти го кажав, намерно. И чекај. Има и таква ситуација во едно од изданијата. Оке, брат, имате 60 секунди на располагање, на мој знак. Како ги навести до чарите, леле, превара! Преваро! Оди ме! Имам голем мозг. 3, 2, 1. Може, брат! Црвените лопки ви носат 3 поена, жолтите 2 и сините 1 поен. Да, сега за сега им тргна одлично во низавеќе. 4 црвени топки. Еве ја и првата жолта за Малцек излезеше од обрачот, но Владимир успеа да исконтролира ситуацијата и да биде се под контрола. Сега јас извинам, мора вака некао да направам, за да вратам нели од лопките, да не биде. Ева вака. Што е лево Малцек? Значи, речи студиото, Лом, да ми го направиш. Добро, ви оди сега за сега. Па нека слободна проценка, предпоставам дека имате околу 30 поени. Може и повеќе. Е, о. Гледа човече сега. Ја. Може мака ме преварати. Ми направи некоја фора, ти, а? Не беше ми мајка. Не бе добри, му се цикерите. Сладно, му се добри. По-десно, по-десно. Сме дава марчето друго. Да? Друге ночери се дава. Не бе, не бе, да ќе видите после. Не бе, стварно не гледа. Морам се да видам, ако се извинам на сите, ама. Тоа е тоа, истече времето, очито бев занесен. И машала, имаме нугова низа на црвени топки. Да го погледнеме само и резултатот, може да се вратите на вашата позиција. Ова ќе биде еден од подобрите резултати остварени во Среќно семејство, а резултатот изнесува 61. Честитки до семејството Панчови, ака Владимирови. А на ред се нашите следни надпроводлачи. Марија Игор на своите позиции, представниците на семејството Митровик. Така е. Марија, за тебе еден мал поклон што ќе ти одговара на денешната боја и да се надам на твоето расположение. Ако сакаш да... само да ми помогнеш. Ајде, ќе ти помогна, може вака. Ја обично не се, да, чеки. Не сакам сега да те повредам, мај намести ги самата за да не направиме некоја белја. Јас потоа само вака ќе направам. Чеки и косата да ти ја наместам. Ајде, така, немаш гајле, сите знаат дека е квиз. Тоа е тоа. Сега ќе те завртам три пати, Игор, не ми се љути. Нема проблем. Ке се фалам дека сум ја свртал на Игор женскам. Да, да, да. Имате 60 секунди на располагање. Подгответе се, така? Јас, знаете да. Што треба да правите. На мој знак. Црвени мач. 3, 2, 1. Може! Ие, и тоа лесен шут каков има. Абе, тоа е роден спортиста. Значи, ако си роден спортиста или роден атлета, ќе те бива за секој спорт. Затоа е она, затоа не сум ја. Така да си жив и здрав. Било ми е што признаваш, барем, брат. Не те малу... Се гледа по мене, брат. Машкото его не те убива. Поголемиот дел од мачите немаше да сака да признаат дека девојка ми е поуспешен спортиста, зашто нели ние сакаме да се представуваме себе си како многу јаки и способни. Ај, ја тука ќе го ритнам муабетот, затоа што по мене се гледа колку сум јак и способен. Сум трира на црвените. На црвените, па црвена. Незината боја е омилена црвената. Уф, како рече на Скопи, во оваа се одби за жал. Бутке, бутке, брат, надоле, бутни, бутни. Ама не се бутка. Како, толку беше, не се буткат веќе. Хајде! Бутка Јур, може да ги бутнеш. Хајде, уште 10 секунди имате на располагање. Не знам ова жирито сега што број од ова, што не. Со заби Фати една. Фати ја со заби топката, под мишка, брат. Да, после ќе правим и манкинези. Тоа е тоа, истече времето со свирези. Марија, оке? Марија се, не се. Машел, да ја ќе земам сега. Нашата, како да кажам, мрежа со осварени погодоци. Може слободно да се вратите на вашата позиција. Марија ги предади на очаја. Пазам. Еве да видиме, ќе имаме и тука добар резултат. 49, исто така еден од подобрите скорови. А на ред се семејството Крстевски. Семејството Крстевски, исто така на својата позиција. Да, знаеш што смислив сега додека доаѓавте на вамо? На Франц омилена тема и неговата жена Ема. А, брат! Тоа ти е текст за новата песна. Повели за тебе, мал.
како да кажам, свадбарски поклон, свадба поклон, ништо не се гледа, брат. Не, да не ги ставаме наопаку. Ема. Сега е шансата. Да го покажеш кој е главниот во вашето ново тазе семејство. И доколку чекај да ти помогнам јас, ајде, колку толку по-регуларно онака, нели да видиш. Кажи кој ќе те здобили синус. Сега те вртам три пати. Еднаш, цвај, драј. Најди си ја позицијата и на мој знак, чекај. 60 секунди. 3, 2, 1. Може. Добре, има разработена тактика, без жолтета. Друга, има, може. Не, еј, само пазете. Не, ќе одат очигледно само на црвените. Ема, има смислено добро својата тактика, пази. Не мрдај многу со нозете. Не мрдај жирито, ќе ти прогледа низ прсти. Една само пази да не бегаш од белата точка, а јас оваа прилика да искористам за да кажам дека семејството Крцевски се натрварувааат во името на Сдруженијето Избор, Сдруженије за борба против алкохолизмот и дрогата. Да, не, ама не. Може? Може? Не. Ама не може. Та. Та. Не. Ајде. Хуманитарни знание. Ајде. Може. Ајде. Сигурно. Лево, твоје. Лево. Та. Е, кивате работа. Сите сценски работници по ова. Опа, ништо, има тој се 0 секунди. Тоа е тоа. Тоа е тоа да го видиме резултатот. Јас мислам дека требаше може слободно. Ја мислам дека требаше жолтите да ги играте. Така ќе остварите поголем резултат, но да не зборувам пред рака да видиме што ќе каже семафорот. 45 поени. Браво. Одлично, може слободно да се вратите на вашето место, а јас да ги прочитам и официјалните резултати. Не се карате, се дома ќе се карате. Знаете како. Официјалните резултати гласат вака. Панчови 5 поени, семејството Митрови 3 и семејството Крстевски 4 поени. Ни останува сега она трета игра која што ќе одлучи кој ќе оди во финалето, а е наречена Штедиме електрична енергија. Владимир, на својата добро позната позиција, надпреварувачка позиција. Треба да штедите електрична енергија, што значи? Треба да ги изгаснете сите овие 9 светилки. За да остварите, нели, топ резултат. Колку изгасите, имате една минута на располагање, да не должам многу. 3, 2, 1, може. Мавај. Пазете, значи, многу битно правило е доколку изгасите едно од светилките, а потоа ја запалите, не ја броиме како изгасната. Само крајниот резултат го броиме. Сега за сега и ете првата светилка изгасната од страна на Владимир. Кој Владимир ви одгадне тие, а втората Владимир возвраќа со иста мерка. Но тука и другиот Владимир за да му врати него, да му каже извини, јас сум главниот Владимир во нашата врска. Но и Владимир не попушта, напаѓа по левата страна. Да, и еве веќе имаме одличен резултат, остануваат уште две светилки да видиме кој ќе биде сретникот што ќе ги изгаси. Кај кого ќе отидат оние женски воздички и оние сите радости, кој ќе биде главен мангу помало, а кој не, имаат уште 20 секунди и... И тоа е тоа! Братки, ги изгасна сите светилки. Честитки, може да се вратите на вашето место. И уште една светилка беше изгасната. Продолжуваме понатаму. Митровики, подготвени ли сте? Јасно. Да? Скроз. Све ви јасно што треба да правите? Не, не. Да? Ти е? Одлично. Знам дека се полагаш кај незе сега, оно треба да ги изгаси, ама дај биди малце од корист. Барем една. Тоа е тоа. Барем една погоди. Барем една да погоди. Одиме, 60 секунди имате на располагање, на мој знак. 3, 2, 1. Може! И ете, Марија, гаси првата светилка. Близко и две. Игор, браво! Ете, шансата сега да покаже. Леле, Марија, прецизна рака. Игор, осе го во серија. Осе го нека се радува. Ова се неговите 5 минути. Марија го погоди 10 пати штекерот. Се гледа дека ти е прецизна раката, ама треба на вистинскот. И ете го Игор повторно. Уште. Та доле. Побрзо. Та доле. Абе, немаме девојкади. Лени, ја запаливте пак. Немаме, затоа причекайте малце. Лени, доле. Горе. И тоа е тоа. Успеа и семејството Митрович да ги изгасат сите светилки. Имаше тука еден бакнеш.
Не. Јас кога ќе добијам таков пакет може слободно да се вратите на вашето место и продолжете со гушкањето и со радостите, а јас ќе ги повикам моите следни натпреварувачи да повелат на својата позиција. Крстевски. Дали сме подготвени? Да. Да. 60 секунди на располагање. Досега имаме остварени два одлични резултати, да не речам перфектни. Се е сега до вас. Се е во нашите. Се е во вашите раце. Дури топчињата. Одиме на мој знак. Една минута и има на крај. 3, 2, 1. Може! Да видиме како ќе се покажат семејството Крстевски во оваа ситуација. Французите се настави... И ете, Ема! Ема повлече! Франц одма возврати со иста мера, не сака да дозволи демек, нели, жена му да биде по-добра од него, ваму таму, но Ема сега за сега биде, опа, Франц уште една сијалица, ви остануват само уште 4 светилки, за да остварите вие перфектен резултат. Се е до тоа каде да погодиш на вистинското место. Лене, се осекам како и на времето која тренира ватерполо, ги собирам топките пак. Ха! Да, многу добар ватерполиста бе, ова го прави по цел ден. По цел ден, се извинувам. Има тој се 20 секунди на располагање. Ја ви ги враќам топките. Хајде! Ете, ема! Тоа е тоа! Ама ќе немате топчиња, затоа. И тоа е тоа, ги изгасија сите светилки. Не. И сепак сретната коцка ќе одлучи ке кого ќе одат 3 поена, ке кого 2, а ке кого 1 поен. У, се возбуди премногу. Ве молам сите представници да повелите на сцената. Да ви дам по... Повели, ема. Молим те, помогни ми. Вау. Не. Си најде, Франц. Јака, сигурна жена. Повели, Игор. Благодарим. Е, сега навивам за дамата кој ме врти вас двајца. На мој знак, 3, 2, 1, слободно фрлајте. И тепај ги! Секој што различна тактика. Имаме 2/4 изедначени, што значи петката панчови освојуваат 3 поена. Извини, брат, не мислав така да ти удрам. А вие, драги мои представници на семејството Митровиќ и на семејството Крстевски, доколку останам жив, последниве 10 секунди, со што се изморив, ке видиме како го дадат така како едеш. Сега, Осмеден едам. За дамата секогаш. Требаше Марија да пушти. Сега ќе бараш. Ќе бараш. Да му е 2-1. Може. Ле. Иго. Ова е пасанти Лиза. Лиза, па кај брза? 2 поена ке се место до Крстевски и 1 поен ке се место до Митрој. Слободно, вратете с на вашата позиција, а јас да видам кои две семејства одат во големото финале, а кој ке си оди дома со 300 евра. Значи, Панчови 8 поени, Митровиќ 4 поени и Крстевски 6 поени. Што значи, ке искористам оваа ситуација, на семејството Митровиќ ден честитам за учеството, да им се заблагодарам со освоија 300 евра во името на организацијата Центар за Даунов синдром, поборник за подобрување на животот на лица со Даунов синдром. И следува оној дел сега каде што ги избираме нашите следни надпреварувачи. Првиот ни е од Киджево, потоа од Аеродром, па од Кавадарци, од Ѓорче Петров, Кочани, Струмца и Охрид. Имаме уште? Очигледно, слабо ми одибрењето. Куманово, Делчево и тоа е тоа. Значи, во следната емисија ги очекуваме од Кичево, Аеродром и од Кавадарци. Како што напоменав на почетокот, избираме тројца на преварувачи и уште тројца и уште 6 се извинувам потенцијални учесници доколку дојде нели до некое откажување. А сега, драги мои пријатели, време е за големото финале. Добро е да знаеш дека имаш некој што секогаш е тука, подготвен да ти го олесни денот. Со Е-пункт, плаќајте ги онлайн вашите фактури за електрична енергија, со само еден клик. Регистрирајте се за Е-пункт на evana.mk. Evana, секогаш тука за вас. Нашите финалисти се на своите позиции.
Знаете што треба да правите? Треба да наредите 4 топки во низа, дали хоризонтално, вертикално или диагонално. Тоа оставам на вас, работата на другиот е исто така да го направи исто именото, но и да му го попречи патот до успехот на противникот. Уоу, какви мисли зегува од мојата глава. Време е да почнеме, пред да почнам да претерувам и да тропам глупости. Имате 3 минути на располагање. Први малате панчови вие, затоа што имавте повеќе поени. 3, 2, 1, може. И прво промашување за таванот на Панчо. Причекайте само топката да падне скроз доле. Океј, не, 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 вие бевте. Вие бевте, ќе мора таа една топка да одземеме. Од оваквото, да, да, да. Затоа што, не, Франц Мавна. Да, да, да. Ајде. Чекај, да одземеме. Иле. Ќе одземеме. Ете така, затоа ви реков, причекайте. Значи, сега во таа низак имаме две топки. Наместо, мислам, доколку влезе. Да, сега се ти. Ето така, леме, без средив. Ха, вие на мене. Опа, Панчо повторно, нешто раката му се затресе. Сега, значи, е, сега тука на таа позиција имаме две. Значи, ми фалат уште две, затоа што нели едната топка не ја тргнавме и ќе броиме како две. Ајде, Панчо, Панчо, сега сте вие. И бема. Уф, за малце не успеа. Но, дали, дали ќе... Не, не, имаш сега шанса, Франц, ајде. Не! Да видиме дали раката на Владимир овој пат ќе биде сигурна. И тоа е тоа. Честитки. Одлични бевте сите. Од самиот старт го има водството и на крај се покажа како успешна тактика. Сите можете да се вратите на своето место, а јас да ги повикам и представникот на Евана Македонија. Нека дојде, па седи со мене тука. Прекрасната госпоѓа Ленче Карпузовска да ги додели оние прекрасни големи вучери на нашите три организации. Ленче, како ти се допадна денешното издание? Дали се беше како што треба? Одлична борба. Браво, дечки. Особено заради тоа што се борите, боревте за хумани цели. Еве, јас сега тежам малку повеќе од обичајно, за едно 100.000 денари. Така. Со натрпение очекувам да, чекам да ги доделам на оние што навистина ги заслужија. Така е. А на третото место беа семејството Митрови, кои што се надпреварува во името на Центарот за Даунов синдром, чиј представник е Мимоза. Повелете, Игор, повели ти за да го врачиш чекот. И Илина, така беше. Илинче, како си помина ти денес? Много добро. Да, беше забавно? Да. Много зборам или не? По малце. Малце, добра, значи можам и повеќе да зборам. Ти благодарам многу. Игор, повели, може слободно да го врачиш овој прекрасен голем ваучер во вредност од 18.450 денари или 300 евра, нели, народски. Мимоза, ми интересира како ќе бидат искористени овие парични средства. Дојдете малце понавам овака, не ми бегајте. Сакам да се дружам јас со вас. Значи, прво голема благодарност за вашата емисија, која што е од прекрасен карактер, значи хуманост и забава на едно место. Голема благодарност до семејството Митрович, кој што така ентузијастично се бореа. Да, тоа се од себе не смееме да така замериме, нели? Така е, да. Иначе овие средства ќе бидат наменети па најмногу за оној сегмент за кој што ние се бориме, за социализација на овие луѓе и деца. Пред се за оние креативни и едукативни работилници кои што нашето здружение редовно ги организира. Особено ќе обрнеме внимание што повеќе на присутни да имаме на тие креативни работилници од натрешноста. Значи од помалите места, од помалите градови, од целата. Баш ме мило, се надевам дека ќе не поканите во некоја прилика, нели ние да го снимиме целиот тој нас на целата таа работилница. Секако ќе ни биде задоволство. Ви благодарам многу, можете слободно да се повлечете наназад. А јас го повикам представникот од семејството Крстевски, или представниците, како сакате, да го доделат вредностниот ваучер од 500 евра или 30.750 денари на Сдруженијето Избор, Сдружение за борба против алкохолизмот и другата, на представникот Ристе. Ајде. Ајде, повели Ристе понаваму, не бегај. Не бегај, не бегај. Како си, Ристе? Одлично. Сега мора да те прашам, сега париве како ќе ги искористите? Во кафанче, на ракија? Па, би сакале, ама не. Парите ќе ги искористиме за јакнење на нашите капацитети за производство на орган за храна, кое што го имаме во нашата комуна во Струбица. Голема благодарност до Евана, голема благодарност до Ема и до Франц, што го своја овој ваучер за нас. Ви благодарам и на вас, што се грижите за нашата младина, нели, за борбата против алкохолизмот и другата. Ти благодарам, Висте, може слободно да се повлечеш. Ха, првото место или оние 1000 евра кои што ги освоија семејството Панчеви или Владимирови, ќе го повикам представникот да дојде, одат
КАЙ! Здруженијето Добле, здружение кое работи за подобрување на квалитетот на живот на стари лица. Ќе повикам и Ивана да повели. Ивана на самиот старт кажа дека многу ви се потребни овие парични средства за компјутер, така ли? Повели, земи го вучерот, не, земи си го, земи твој си се. Фала уште еднаш. Врати го, врати го, дај го вучерот маму. Е, ќе се најдеш и тие на својата позиција и тебе ќе ти треба нега. Нега. И грижа, повели. Овие средства ќе ги искористиме пред се за техничка поддршка на нашето здружение, затоа што се работи за релативно младо здружение кое што постои една година. Меѓутоа, исто така, овие средства ќе ги искористиме и за отварање на првиот бесплатен инфоцентар за семејствата и за старите лица кои што имаат потреба од згрижување. Значи ќе обезбедиме бесплатна телефонска линија, промотивни материјали, се со цел за старите лица кои што имаат потреба од сместување да ги добиваат нашите услуги. Ви благодарам многу. Честитки, со знање да си ги трошите парите, може слободно да се наместиш на својата позиција. Ја тука некаде само ќе се одјавам и ќе ви кажам да бидете со нас и следната недела во Среќно семејство на Ивана. До тогаш, чао!